И покрај изразениот ентузијазам, плановите на Крајслер никако да се поместат од мртва точка. Добар ветер во грб донесе концептот Халкион, покажан лани во ова време, чиј одличен одговор на јавноста предизвика на неговата идеја да се развијат неколку модели. Сите требаше да бидат електрични, а првиот се очекуваше дури во 2028 година. Но откако стигна веста дека е донесена одлука да се продолжи со развојот на неговата сериска верзија, се појавија извештаи дека сѐ ќе оди побавно од очекуваното, дури и дека некои проекти ќе бидат откажани. Причините засега не се познати. Прв ќе настрада големиот кросовер планиран за идната година, кој официјално е одложен, барем неговата електрична верзија. Единствено што засега е сигурно е дека веќе остарената Пацифика ќе добие уште еден редизајн. Што се однесува до сериската верзија на Халкион, таа треба да има значително подсмирен изглед, но сепак да ги задржи елегантните купеовски линии. Не е познато дали ќе се обстои на одлуката да биде само електричен модел или пак ќе се направи компромис и ќе биде понуден со некој бензински мотор, што платформата на која е замислен го овозможува.